Господја Абас, предпоставувам дека добивате бројни повици од македонски граѓани во конзулатот во Турција. Кажете ми ева околу продноста на граничните премини, каква е продноста од Грција и Бугарија, исто така каква е комуникацијата во смисла на авионскиот превоз, односно нели авиосообраќајот, има ли откажани летови, се пренасочуваат ли, каква е ситуацијата? Добро, да, ви благодарам. За војниот удар во Турција, денес ситуацијата е смирена и се враќа во нормала. Македонските туристи што се затекнаа во Истанбул го исконтактираа генералниот конзулат и им се излегува во пресрет. Нема никаков проблем од безбедностен аспект. Граничните премини преко Грција и Псала и преко Бугарија Капукуле отворени се на сообраќај. Аеродромот Ататурк е исто така отворен за воздушниот сообраќај. Мислам, почна да функционира, а се очекува и да функционираат летовите за Македонија и обратно со Туркиш и Пегасус. Повторувам, нема потреба од никаква паника. Ситуацијата е смирена, бидејќи обидот за воен удар е запрен. Така, она што исто така ја интересира македонската јавност, информацијата за ученици од Тетово што се таму, еве кажете ми, имате ли информација за нив, дали се безбедни, ке се вратат ли безбедно во Македонија? Да, да, еве за тоа и со нив се контактираше. Добро се, добри се, учениците се безбедни, имаат со нив и водич. Меѓутоа, од наша страна, они треба денеска да патуваат за Македонија, но им е сугерирано денеска да не патуваат, утре да патуваат. Така да, они се со задоволство и денеска гости на Република Турција. Значи, иначе се децата безбедни, нема никаков проблем со нив. Ова можете слободно да им го пренесете на нивните родители.